Во дуи ниту се дискутирало, ниту се размислува за некоја евентуална оставка, не за само за Бујар Османин, но за било кој министер кој е дел од владиниот кабинет. Мислам дека е време да се однесуваме државнички, да се водиме од интересите на државата, да размислиме за иднината на државата, за отварање на нови перспективи за граѓаните и мислам дека тоа е најпатриотскиот чин што можеме да го направиме. Така што уште еднаш ќе ви одговорам, ниту се дискутирало, но ниту се размислува за оставката на некој од министрите.